Добар ден, денеска имав чест да потпишам Кодексот за фер и демократски избори. Жал ми е што тоа не го направија сите кандидати, жал ми е што кандидати доцнат во демократијата и потпишување на еден вака свечен чин, бидејќи мислам дека демократијата е фундаменталното право. Нас ни претстојат избори, избори во кои што граѓаните, по основ на понудата која што ние ќе ја дадеме како кандидати за градоначалници, ќе проценат кои се луѓето кои што треба да го водат градот во наредните 4 години. Јас искрено се радувам на периодот кој што претстои, особено на телевизиските дуели, затоа што после многу, многу време ќе имаме можност кандидатите за градоначалници, веројатно сите, да присуствуваат граѓаните на телевизиските дебати со цел да ја направат сопствената проценка. Убеден сум во огромната поддршка од страна на граѓаните на Скопје, убеден сум по основ на тоа што како фидбек го добивам од граѓаните, граѓаните што го препознаа во изминативе 4 години и некаде сме веќе на почетокот на кампањата. Јас очекувам дека втор круг во Скопје нема да има, победата ќе ја однесеме уште во првиот круг и од тука верувам дека таа политика која што беше креирана како препознатлива политика во градот Скопје ќе биде континуитет во иднината што ни претстои. Благодарам.